Новото болничко крило при Струмичката болница се очекува оваа година да биде завршено. Станува збор за објект каде ќе бидат сместени повеќе одделенија и специјалистички амбуланти. Министерот за здравство Филипче при последната посета во Струмица истакна дека во буџетот се планирани средства за опремување на новиот крак, со што Струмичката болница би прераснала во регионален медицински центар. Планирани се средства, сметаме дека тоа ќе биде овој опрема која што ќе служи на болницата со цел да прерасне во регионален центар. Најпрво да се опремат соодветно и операционите сали, и одделите за интензивна нега, но и сето тоа што значи медицинска опрема врз основа на анализа на технологијата. Повеќе од 80% од градежните работи се завршени. Директорот на болницата Наке Гогов вели дека новиот крак ќе биде по сите европски стандарди за болничко лекување. Тој смета дека оваа година ќе биде зголемен и медицинскиот персонал. На почетокот додека се направат анализи за кој, каде и колку вработени треба да има, ако има потреба, ќе се примат и нови вработени, нов медицински персонал кои ќе бидат остручени за да работат во болница, како специјалисти, општи лекари и останат медицински персонал. Дека ќе има вработување во болницата во Струмица и упатување на специјализации, најави и министерот за здравство. Ќе примиме и доктори и медицински сестри и ќе обезбедиме места за државна специјализација врз основа на реалната проценка на кадар кој што во овој момент работи во двете институции, во здравствениот дом и во болницата, врз основа на старосната структура. Со децении беше во карабина фаза новиот крак на Струмичката болница. Од пред две години почна неговата доизградба и оспособување за да биде комплетиран каде ќе се сместат повеќе болнички одделенија.